Stefanija Jakimovska, srednjoškolka. И книга која ви ја препорачувам за ова лето е «Светот не е фабрика за исполнување желби» од Джон Грин. Хейзел е 13 годишна тинејджерка на која е диагностицирано рак на тироидната жлезда. Но по година дена ракот ја исчезнува. Тогаш таа започнува да ја посетува групата за поддршка за болни од рак, каде го запознава Августус Вотерс. Тој е симпатичен дечко кој се влюбува во Хейзел. А дали ќе се роди љубовта и дали љубовта ќе ја победи смртта, останува да видите во книгата.